Јапонската амбасада му донираше комунално возило на јавното претпријатие Никола Карев од Пробиштип. Возилото е добредојдено за возниот парк, бидејќи собирањето на сметот во општината е поефикасно и олеснето. Соработката со Јапонската амбасада ќе продолжи и во иднина, и тоа во повеќе правци. Денеска разговаравме за ситуацијата и состојбите во нашата општина, за можност за реализација и на нови идни проекти. Се надевам дека ќе имаме соработка и во периодот кој што ни претстои, иако да не заборавам, соработката помеѓу општина Пробиштип и Јапонската амбасада или Јапонската банка за обнова и развој е соработка од неколку децении наназад и затоа сум оптимист, можам да кажам дека сме и добри пријатели како општина, дека во периодот кој што ни претстои ќе имаме уште многу значајни проекти кои што ни претстоат за реализација. Заменикот шеф на мисијата на амбасадата на Јапонија во Македонија, Такахаши Сатору, не го криеше задоволството од овој правец на соработка помеѓу Македонија и Јапонија. Our support is all about Нашата поддршка е насочена кон подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Ние, јапонскиот народ, сме многу среќни како пријатели на македонскиот народ за сите граѓани на Пробиштип кои што ќе имаат бенефит од овој проект. From this project. Преку јапонската владина програма за мали грантови, Јапонија финансира проекти за реновирање и обезбедување опрема за повеќе од 70 училишта и градинки, 57 здравствени институции и обезбеди 31 возило за одржување и комунални возила за 49 општини. Меѓу другото стои во комуникето од јапонската амбасада.